Ако една слика и 1000 зборови, тогаш овие снимки на остатоците од автобусот раскажуваат за милионската колективна трагедија, што синоќа околу 17 часот и се случи на Македонија. Утрово јавен обвинител од Основното јавно обвинителство Скопје, во придружба на надлежни инспектори од Министерството за внатрешни работи, професори од Машинскиот факултет и вештаци од Бирото за судски вештачења, собираа докази кои треба да ги потврдат или демантираат мноштвото информации, дали причина за трагедијата е неисправен автобус или пак може би човечки фактор. Поречи си 4 часа од увидот на лице место, кој треба да даде одговори што точно се случи вчера и кои се причините за стротната сообраќајна несреќа, од јавното обвинителство информираа дека возачот во првичниот разговор не дал многу податоци, но она што засега е утврдено е дека 49-годишниот гостиварченец немал алкохол во крвта, ниту било какви други лекови или психотропни субстанци. Од досегашните сознанија утврдено е дека автобусот бил набавен во 2001 година, а последен пат бил регистриран во јануари 2019 година. По наредба на јавниот обвинител, Машинскиот факултет ќе изготви вештачење на автобусот, а од Бирото за судски вештачења треба да изготват вешт наод и мислење за причините за сообраќајната незгода. Од Скопското јавно обвинителство уште информираат дека надлежниот обвинител ќе ја побара целокупната документација од компанијата, а во врска со дозволите за јавен превоз кој ги поседува, одржувањето на возилата, бројот на патници и продадени карти во автобусот кој се обрекал на релацијата Скопје-Детово, како и податоци во врска со работното време и релациите кои ги поминал возачот на критичниот ден. Од се уште неутврдени причини, автобусот во еден момент свртил остро налево, пошто удрил во банкината што го дели автопатот на два дела. Пова автобусот поминал преку лентата во која се движат возила во спротивен правец од Тетово кон Скопје и повторно удрил во банкина која го дели автопатот со стариот пат кој води кон општина Сарај. На Институтот за судска медицина, по наредба на јавниот обвинител, извршена е обдукцијата на 13 од починатите луѓе, додека за еден од нив обдукцијата е во тек. Од страна на увидните екипи на Министерството за внатрешни работи по завршениот увид од Основното јавно обвинителство Скопје, ќе бидат доставени записниците за увид, скицата, фотодокументацијата и други обезбедени материјални докази. Во тешката сообраќајна несреќа што се случи вчера на автопатот Скопје-Тетово, животот го загубија 14 луѓе, а 37 се повредени.